И оваа година, летната школа Библиоарт во Штипската библиотека собра десетици дечиња кои сакаат низ игра и забава да научат нешто ново. И овој пат им се нудат интересни содржини кои ги поврзуваат читањето и забавата. Дружење со автор, кој што овој пат ќе ни го поттикне читањето кај децата и ќе ни каже колку е значајно во развојот нивни. Потоа имаме караоке шоу, забава со помош на, меѓу книгите можеме и музика да воведеме. Имаме драматизација, каде што на познати бајки ќе направиме драматизација, односно радиодрама со помош на глумец од театарот. Потоа имаме Nintendo Wii игри и Makerspace со помош на американското катче, кое што е заедничка активност. За дечињата ова е одлична можност за учење, забава и дружба. За мене оваа летна школа е многу убаво, се забавувам, многу убави работи правиме. Ова школско лето ми е многу убаво, се забавуваме, се помагаме и ќе читаме книги и научуваме многу разни работи. Оваа летна школа за мене значи многу убаво, бидејќи тука се дружиме, читаме, цртаме, запознав многу другари и другарчиња. Јас дојдов овде за да научам нешто, да се забавувам и да запознаам нови пријатели. Летната школа Библиоарт се организира по трет пат. Овој пат и како проект финансиран од Министерството за култура. Прошлите две години во оваа летна школа помина над 100 ученици. Тоа се ученици од прво па до девето одделение. Летната школа почна денес, а ќе трае до крајот на неделава. Годинава истата ја следат триесетина дечиња.